Активистите на иницијативата „Спас за Валандово“ изработија флаери на турски јазик за да ги запознаат жителите на селото Казандол со работата на рудникот за бакар и опасностите кои што би можеле да ги имаат граѓаните по своето здравје и загадувањето на животната околина. Активистите на „Спас за Валандово“ велат дека токму мештаните од Казандол би биле најпогодени од евентуалните негативни последици од работата на рудникот. Оправданоста на ваквите тврдења „Спас за Валандово“ ја гледа во студијата за оцена на социјалните аспекти, каде е наведено дека децата и младите од Казандол треба да имаат најмалку два бесплатни лекарски прегледи годишно, а трудниците и почесто. Според активистите, нема оправдана причина за толку чести лекарски прегледи, освен ако не постојат сериозни индиции дека нивното здравје може да се загрози од работата на рудникот. Во Казандол живеат стотина жители од турска националност и слабо го разбираат македонскиот јазик. Токму затоа со овие флаери „Спас за Валандово“ сака да ги активира и нив во распишувањето референдум во општината против рудникот.